Министерството за образование и наука за прв пат доделува вкупно 30 стипендии за редовни студенти Роми, запишани на додипломски студии од прв циклус на јавните и приватните универзитети и високообразовни установи во Македонија за академската 2015-2016 година. 10 од стипендиите ќе се доделат за студенти од ромска националност, државјани на Република Македонија, кои се запишани во прва година на студии, додека другите 20 стипендии се наменети за студенти од ромска националност, кои што се запишани во повисоките години на студирање. Висината на стипендијата ќе изнесува 5000 денари месечно, а ќе се доделува 9 месеци во текот на годината. Конкурсот ќе биде отворен за аплицирање до 11 февруари 2016 година, до кога сите заинтересирани кандидати потребните документи кои се наведени во конкурсот може да ги симнат од соодветната веб страница и ќе треба да ги достават до Управата за развој и унапредување на образованието на јазиците на припадниците на заедниците при Министерството за образование и наука. Потребните документи може да се земат од страната stipendii.mon.gov.mk. Посебна поддршка е предвидена за студентите Роми кои студираат на факултети или студиски групи кои продуцираат наставен кадар. Особено е важно во наредниот период да се создаде стручен наставен кадар од ромската заедница, со цел да може да се реализира уставно и законски загарантираното право за настава на мајчин јазик, а секако да се создаде и кадар од наставници Роми кои што ќе може да се вклучат во редовните основни и средни училишта и да бидат дел од воспитно-образовниот систем, како и останатите заедници. Во иднина е предвидено и зголемување на квотата за упис на студентите Роми на јавните високообразовни установи во Македонија и дополнителна академска помош за успешно завршување на нивните студии.